Почитувани граѓани, почитувани новинари. Денеска на Комисијата за образование, наука и спорт, овде во Собранието, расправавме важни измени и дополнувања на закони од областа на образованието. Со измените на Законот за наставниците и стручните соработници во основното и средното училиште и Законот за Бирото за развој на образованието, реализираме две важни ветувања дадени пред граѓаните кои беа дел и од изборната програма на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за последните парламентарни избори. Преку измените на Законот за наставниците и стручните соработници во основното и средното образование, обезбедуваме правна и економска сигурност на наставниот кадар. Наставниците и стручните соработници од сега директно ќе се вработуваат на неопределено време, доколку ги исполнуваат законските предвидени услови, односно со новиот закон им се трансформира работниот однос на сите наставници и стручни соработници кои до моментот на неговото стапување во сила се ангажирани на определено време, ако за тоа ги исполнуваат условите. На овој начин би се опфатиле над 4700 просветни работници, и тоа 1464 наставници и стручни соработници кои во моментов се ангажирани на определено работно време до 2 години и 3326 наставници ангажирани на определено време над 2 години на кои не им е трансформиран работниот однос. Законското решение ќе обезбеди создавање на правна и економска сигурност на наставниците и стручните соработници преку засновање на работниот однос на неопределено време, подобрување на квалитетот на воспитно-образовниот процес преку воспоставување на континуитет во реализацијата на наставата, како и овозможување на професионален и кариерен развој на овие наставници и стручни соработници. Со ова ставаме крај на непредвидените, на неправдите кои одреден број наставници и стручни соработници кои немаа еднаков статус со нивните колеги. Сепак, јавноста треба да знае дека и покрај тоа што овие измени се во интерес на наставниот кадар, во интерес на образовниот процес и во интерес и на учениците, ВМРО-ДПМНЕ и по однос на овие измени се однесува деструктивно и работи на штета на граѓаните. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, членови на Комисијата за образование, наука и спорт, денеска се противат наставниците и стручните соработници да добијат правна и економска сигурност, да се ослободат од стресот предизвикан од неизвесноста дали ќе им се продолжи работниот однос. Тие се против тоа да се обезбеди континуитет во реализацијата на наставниот процес, што е важно како за самиот наставник, така и за учениците и за нивните родители. Ја уверуваме јавноста, ги уверуваме наставниците и стручните соработници дека и покрај деструкциите, измените на овие важни закони ќе бидат донесени и наскоро ќе започне и нивна реализација. Ви благодарам.